Бројот на заразени од коронавирус во земјава надмина 2000. Рестриктивните мерки се лабавија, ама долго најавуваниот засилен скрининг остана само празно ветување. Од Центарот за јавно здравје уверуваат дека се е под контрола. Првиот човек на оваа институција, Зибери за Алфа, се правда. Скринингот во градинките тече навремено, ама здравствените работници, таксистите, возачите на автобуси, полицајците и вработените на шалтер уште ке чекаат да го поминат филтерот на тестирање. Како ке ги добиеме ние списоците од овие компании, ние одма ке почнеме со нивното тестирање. Значи, тоа... се уште ги немате списоците? Уште ги немаме списоците и уште нема точна одлука на комисијата кој ке биде следно после градинките и старските домови. Скринингот на вработените во градинките се предвидува да заврши за една недела. Зибери ветува дека со отварање на вратите на овие предшколски установи, родителите ќе бидат поспокојни. Сите вработени во градинки, што ќе им се даде решение дека може да работат, ќе бидат сигурни и дека нивните деца ќе бидат безбедни. И работата на градинката нема да биде како што беше порано, сигурно ќе има по протокол, да, по посебно посебни правила за работа и затоа со единствена цел што побезбедни да бидат децата. Сепак анкетите покажуваат дека голем дел од родителите немаат доверба да ги пуштат своите деца во градинка. Од комисијата за заразни болести синоќа повторно го најавија поширокиот скрининг на населението, кој ќе опфати 10.000 тестирања. Инаку досега во 10-дневниот скрининг тестирани се околу 1100 негователки, од кои има еден позитивен случај во Скопје и еден во Битола. Зибери, меѓу другото, потврди дека од утре стартува скринингот на вработените во Центарот за јавно здравје.